Ниту едно заболено лице од болест овчи сипаници не е регистрирано во моментот во Центарот за јавно здравје во Кочани. Ниту пак биле забележани некакви симптоми што би укажале дека се шири зараза од неа. Поради тоа погрешни се објавените информации во текот на денот во некои од националните медиуми, односно на интернет порталите, дека во Кочани, Пехчево и Берово е прогласена епидемија од варичела, попозната меѓу граѓаните како овчи сипаници. Одговорот за вистинската здравствена состојба на населението во општината и во микрорегионот го побаравме од надлежните во центарот, но во краткиот телефонски разговор епидемиологот доктор Натка Карамфилова негираше дека има некаква епидемија и оти нема потреба да се коментираат неточни информации. Центарот редовно ја следело состојбата на терен и можностите од појавата на какви било заразни заболувања, но во моментот варичела во Кочани нема, па непотребно се создава паника во јавноста. Со оглед што се работи за идентична содржина на текстот објавен во дел од медиумите на национално ниво, може да се заклучи дека некој од нив ја изнел погрешната информација за епидемија во Кочани, а останатите во најголем број портали само го ископирале истиот текст. Дополнителна нејаснотија создава тоа што во информацијата стои оти од почетокот на годинава со вирусот на овчи сипаници се заразиле над 500 лица, при што во Скопје за две недели се разболеле 178 луѓе. Но таму не е прогласена епидемија. Најголем број од заболените деца биле во градинките и училиштата, односно на возраст до 6 години. Со оглед што се уште трае зимскиот распуст, необично е децата да се заразат на училиште. Веројатно се работи за текст од изминатите години, што некој погрешка го пуштил сега како актуелен за овој период.